Работниците бараат зголемување на минималната плата од 600 до 700 евра веднаш. Ова го покажала анкетата на Сојузот на синдикатите на Македонија, спроведена на репрезентативен примерок од 1613 испитаници. 87,2% од работниците во Македонија на анкетата која ја спроведе Сојузот на синдикатите на Македонија за потребата од растот на минималната плата одговорија дека минималната плата треба да се зголеми задолжително на 600 до 700 евра. Тоа што исто така е за истакнување е дека 52,8% од испитаниците потврдиле дека се подготвени да протестираат, а 47,2% од нив потврдиле дека се подготвени да штрајкуваат за да го остварат ова право. Вчера пак министерот за економија Бесар Дурмиши беше дециден дека нема да има интервентно зголемување на минималната плата под притисок на синдикатите. Кажа дека минималната плата ќе се зголеми во март, но само онолку колку што законски следува согласно формулата за пресметка. Популистички одлуки нема да има, рече тој, бидејќи анализите покажале дека тоа ќе ја зголеми инфлацијата. Да одиме на притисокот што ни го прават синдикатите, ние со таа одлука ќе вршиме притисок врз малите и средните претпријатија, каде што врз тој притисок оние ќе немаат финансиски средства да ги платат своите работници и ќе бидат на некој начин, да кажеме, ќе мора да ги отстранат од работните места тие работници што ги имаат, каде што ќе влијае врз инфлацијата, поради тоа што е економски циклус. Дурмиши најави дека до крајот на месецот ќе го свика Економско-социјалниот совет. Таму ќе се бијат копијата за минималецот, а ќе се прецизираат и владините просечни потрошувачки кошнички.